Пополека влегуваме во финишот од зимскиот преоден рок, а второлигашите продолжуваат со промоција на нови играчи за вториот дел од сезоната. Второлигаш од Беласица се засили со 20-годишниот Матеј Ѓорѓиновски, кој во струмичкиот второлигаш доаѓа од редовите на Прилепска Победа. Тој ги покрива крилните позиции, а во својата кариера има настапувано и за Слога Виница, Каменица Саса, Кит Голд Пехчево и екипата на Работнички. Нови имиња во второлигаш од Вардар Неготино се Невен Костадинов и Марко Стојчевски. 19-годишниот Костадинов доаѓа од редовите на вардарскиот Богденци, има настапувано и за младинските категории на Брера, Струмица и Тиквеш. Стојчевски, кој има 24 години, доаѓа од второлигаш од Скопје, а има настапувано и за Каменица Саса, Китго, Охрид, Кадино, Тетекс, Македонија Ѓорче Петров, Локомотива, како и за младинските категории на Вардар и Брера Струмица. Беше дел од бугарскиот тим Монтана, а имаше свои авантури во српскиот тим Телеоптик. Ново име во редовите на Кожув е Никола Стојков, кој доаѓа од редовите на Вардарски. Се работи за 19-годишен фудбалер кој беше дел од младинските категории на Работнички, а имаше свои настапи за Нью Старс. Пролетната полусезона во Втората лига започнува на 15 февруари со натпреварите од 16-тото коло.